Добро, председателе, јас еве свечено ви ги предавам клучевите од овој ваш дом на културата. Чекавме еден извесен период да се реновира. Знаете, оти беше тоа една програма на Обштина Струмица, која еве ја финишираме. Јас ви посакувам да ги користите во здрави овие простори, да ги исполните со содржини кои што на вас ки ви представуваат задоволство и се надевам дека ќе продолжиме со некои следни фази и уште повеќе да го оплеменуваме овој простор. И вашата средина, знаете дека она што е моја заложба и ваша заложба во многу наши среќавања, зборувавме за приближување на квалитетот на животот во населените места до градската средина. Тоа е една заложба за која што ќе се заложиме. Еве сега можеме и со задоволство да ви најавам дека напорно работев да населеното место Дабиле да добие канализационен систем кој во следниот многу близок период и ќе се оствари. Јас се надам дека во текот на наредните денови ќе дојдем и ќе свечено ќе означим и почеток на еден уште многу позначаен проект. Еве, честитам ви, посакувам успех и здравје. Изразувам една голема благодарност како од моје лично име, така и од граѓаните на село Дабиле за добрата соработка со местната заедница и градоначалникот Јанев, исто така и Советот на Обштина Струмица. Долго години нашиот културен дом се чувствува со проблеми, но дојде денот кога како местна заедница плецировавме во програмата, во буџетот за локален економски развој, така да ние добивме во тендерот реконструкција на едниот крак од културниот дом. За една-две години, еве, гледате, тоа е фантастично, вложени се околу 20.000 евра. Извршена е санација на горниот кров, со нови керамиди, нови отпорни дрва, потоа се смените дрвените прозорци, алуминиски джами, нови 12, имаме нова електрична инсталација со нов сад, така да ќе можат од денес натаму граѓаните, мислам младината на село Дабиле, да учествуваат во користењето на оваа културна сала. Јас се заблагодарам прво на општината, што толку значи ни помогна за дому, го реновира, се уред, како најубаво, и сакам да продолжиме обштината да не подржава и ние се с неја заедно додаме, се напред да вие, се што треба се права. Реновирање на Дома на културата, како со предходниот градоначалник и со овој, продолжуваат проектите кои што ги предвидува Советот на местната заедница и ќе бидат реализирани. Покрај домот ќе бидат реализирани и двете улици кои што треба да бидат асфалтирани ова есен. Тоа е од улицата позади самото школо, од Чоне Христо до Темелко Банчо, и улицата која што е на горниот дел од населеното место, а поврзава голем дел од селото, од Чоне Христо па се до Баче Ванчо. Така да му благодараме на градоначалникот и да во иднина, колку што може да ни овозможува да не реализира повеќе проекти, инако во Костурино има реализирано доста проекти од претходниот градоначалник, така да и овај градоначалник, јас сметам дека ќе го продолжи трендот на претходниот градоначалник и ние ќе се усеќаме што поубаво во нашето населено место. Му благодариме.